Кой сум? Тој сум. Сове нове. Советник по свети нешта. Секогаш на точно место. Ќе ме видиш, ќе ме снема. За денеска патник иде. Прв пат е во ова село. Намерник со какво дело? Компас нема ниту во джебот. А каму ли во лудо срце? И време во се пуго дјубо. И дено тубав. Ко сака да биде, Господ си ја реди. Берберин со млада жена. Може татко да ја биде. Таа дебне лада фати. Еј, нит ја пушта, нит ја љуби. Мара. О. Пламенка со пламен очи. Мажена без своја волја. Има помин, но ово кафес. За младоста што и вене. Проштевајте, ама се брзам. Триаголник да им сврзам. Велат, кражбата е Божји грев, но луѓето ќе те казнат. Е, Пламенка, Пламенка, Пламенка ми е цвет во куќата. А што цветјар сум јас? На стар младоженец, ноќта му е трудна од љубомора. О, дувни ветре, галежно. Барем тебе да ти се исповедам. Морарно ми велеше стрина Илица. Не за џабе ја викав Митрица. Не мажи се керко за стар човек. Не му дремката му е најсладка. И ете ме. Ни дете, ни копе. Не бакната перница, ни стуткан чаршав. Добар ти ден, мајсторе. О, добар ден, момче. Како е? Како си? А? Ете так. И ова твоја воја мајсторија. А? Без брич и ножица, ништо не правиме. Така. Ќе одиме обраснати како мајмуни. А ти безделничиш, а? Безделничиш. Не, не. А безделник не. Си те гледам. Слушай, да ти понудам една работа. А, како рекол некој паталец. За чирак и ѓаволот не сака да оди. Але не за овде, бе, момче. Не сакам овде чирак да те глава. Ами? Сакам дома. Кај мене, момок да работиш. Плаќам, мом. Плаќам 5 гроша 5. Месечно. Цели? Абе, на топмено. За ваква работа и врата бацувам. Значи, моја на куќа е повторно патче лево. Ага. Е, од тука, третата куќа е моја.
Убав е, патя око. Ти го пратам јас на Пламенка моја за искушение, да видам колко е чесна и дали ми е верна. И велиш, Иван мој те прати, а? Ами јас и на обичен ден не лажам, а камо ли на празник. А како ти беше името? Санде. Мислам дека го запамти уште првиот пат. Ти бре, Санде, колку си вреден. Па не застануваш ни вода да се напиеш. Знаеш, јас туку што сварив кафенце. За двајцата. Па ако сакаш повели, елај на чардакот. Ами, поканет како почестен. Ајде да дојдам. Сега ќе те направам како момче. Јас морам митно да одам. Дома. Ти домачкај се сам. Еве, добричи се сам на полуцена. Вред, вред. Увели кафенце. Спалајте. Неверството спие во женското срце, но не секоја го буди. Љубовникот туѓо љуби, ама своја глава губи. Пушти бова невестио. Ако му одоле на овој убавец, ќе го препишам целиот имот за век и навек. Ако му подлегне. Како ќе те направам да не може мајка ти да те познае? Аби, кој ти е татко, ај каже, ако знаеш? Пице Дрвокрадецот. Пице Дрвокрадецот. И те плеснам со чешилов, знаеш, па вчера те стрижеме, кога нарасна волк? Не бев јас, и на наја се враќа сме. Ај штракнува. Е, сева, од овде вака ќе почнеш, ќе се стриже сам, јас морам да одам, имам една важна работа, важи? Ти бре, Санде, многу си бил силен. Со три замавнувања, бор можам да кутнам. Види го се в црве. Ами јас да не ти пречам. Сонце трпам јас, ама од тебе некако топло ми стана. Опа! Пламна искрата, нека е на здравје. Ова нема наарно да излезе. Да одам ли до крај и да видам колку ми е верна жената или да го набаркам оној суртукот, а? Ќе одам до крај. Стојам во сенка, ама треска ме гори. Пламенка, овој муабет не е баш наарно. Јас сум само момок. Прости, прости, кутрата јас се збудалив. Повели да ручаме. Амори, жено,
Ти, колко ще знам, на училище имаш оден, а? Колко да се описмена. Еми, тамо математика, сметка. Рачун, имаш учена. Колко да не броиме на пръсти, стопане? Ярно, колко души сме ние? Ами, аз и ти, миличок. Двайца, ами, защо три чини, може? Ами, три? Ами, едната е за Сандета, за момокот наш. Туку да поитам, аз дидам да го викнам. Седи! Тури му таму во дворот. На пенушка на некој варило нека јаде. Не личи, милостлив мој. Па не е тоа куче, човечко существо. Млад и убав, мил и окат. Се вртка околу тебе како бршлен. Признај, мори, кучко. Господ ми е сведок дека сум чиста и чесна. Ама до кога? Загар се стори да те фатам. И ке те фатам, така да знаеш. Љубовта е како искра. Мала е, но пламен браќа. Ниту можеш да ја спречиш, ниту треба да ја лечиш. Чичко Иван бавно учи. Но што е од Бога милост, денес утре ќе се случи. Каде? Што се случило? То прва ќе се случи, тресиопашко! Каде? Каде? Тешки зборови падна, доматине! Некој ти го помати лумот! Се шушка! Се шушка ни селото, ама мажот последен дознава! Каде е тој безвенк? Каде е тоа неблагодарно магаре? Му дозволив да влезе во темот, тој ми се бутна во брачната постела. Ако го бараш Сандета, момокот наш таму, во плевната да го бараш! Во плевната? Ако го тука е, ќе го најдам! Каде? Излези! Аман домакине, аман домакине, полека! Така сум воспитана. Не сум ти го извалкала ни образот, ни честа. Те молам, домакине, прости ми, домакине, прости ми. До сега те молам. Те молам, домакине, те молам да ме развенчаш. Дај ми ја слободата, врати ми ја слободата, го љубам Сандета, домакине. А и тој ме љуби мене. Станувај! Станувај, мори кучко. Ма не си виновна ти. Тој те има заведено. Само оваа тупаница се уште може да удри машки. Залудно е. Јас ќе појдам. Или по него, или со него. Ако те пуштам. Санде! Санде! Санде, излези! Куче едно! Санде! Излези, бре, Санде! Санде! Малку е човек да те нарече дека си пес! Ни за рака ја немам допрено, мајсторе. Но мило ми е на срце. Така ли, бре? Абе, при толку моми во селото, во мојата најде да се загледаш во мажнина жена, бре, ја? Е, љубовта не ја одбираме. Таа не одбира нас. Види го овој! Абе, овој како од книга да чита! Кој си бе ти? Што си? Градско дете. Животот ме клоцна, но тоа е друга приказна. Санде! Санде!
Сакам само едно да ми кажеш. Навистина ја љубиш или сакаше да искористиш? Ајде. Мавај! Мавај, нема да ти вратам. Удри! Мавај! Кого гледа? Во нов живот, а? Во. Само таму каде што дите не цветаат рози. Бе, домакине, со една бовча ми раздојдов, со една и ке си одам. Ти да мочиш. Проштевај, мајсторе. Ако ти е за утеха, ќе ја чувам како око. Силен сум јас, бе. Силен! Сабја! Еј, сабја! И посакувам среќа. А таму каде што ти ги ви треба. Се покажа како многу добар и човечен домакина. Ти да мочиш. Богу. Рогоносец, рогоносец. Иш. Да не те скубе? Не. Ама овде ти вири од муви. Треба да си купиш лепило. Избегнувам се што се лепи. Убаво се залепив на собствената стапица. Ебе, ја ставив на проба верноста на жена ми. Ко пукна еден рези, леле, цело село пом... Оф. Не ти кажам. Ке ти кажам една песна. Боже ке те разведри, ама може и ке те натажи. Никога немам возок за ушите, ај, раскажувај. Слушај, кај се чуло и видело, гаврон во исто седало, со прекрасна гулабица. А, бе, стрико, што ти е на тебе? Најди си жена спроти себе. Еј, слушај. И ако те снемува од време на време, и ти мораш да си платиш. Дај сега, на здравје. Стрижење. А за мене на здравје, бричење. И тоа на суво, и то контра.